Остварен планот за собрани и потрошени пари од државната каса во 2024-та. Висока реализација на капитални инвестиции, помала буџетска дупка. Министерството за финансии информираше дека приходите и расходите во буџетот за 2024-та се реализирани на ниво над 96 одсто, што е согласно планираното во буџетот, додека буџетскиот дефицит е пониско од планираното за дури 2,5 милиарди денари, односно на ниво 4,4 одсто од БДП, а со ребалансот на буџетот беше проектиран на ниво од 4,9 одсто. Вкупните приходи во буџетот за 2024 година се реализирани во износ од 306,3 милиарди денари или 96,3 одсто од планираното. При тоа приходите од даноци и придонеси се реализирани во целост, односно 99,7 одсто. Прибирањето повеќе пари во државната каса е благодарение и на зголемената наплата на даноци од УJП и царина. Приходите од даноци се остварени во износ од над 177 милиарди денари и се за 12,8 одсто повисоки од лани. Речиси 93 одсто од вкупните приходи во буџетот се од даноци и придонеси, што говори за поефикасна наплата. Финансии информира дека се реализирани скоро 77 одсто од планираните капитални расходи до крајот на 2024-та. Според буџетот на владата на СДСМ и ДУИ, лани требаше да се реализираат капитални инвестиции од над 730 милиони евра, но до крајот на мандатот на претходната власт завршено беше едвај 28 одсто од предвиденото. Владата потрошила 67 милиони евра за реализација на коридорите 8 и 10Д. Ова беше новата сума што владата одлучи да се даде на конзорциумот согласно програмата за работа наместо 250 милиони евра кои беа предвидени претходно. За реализација на проектот за изградба на автопатските делници од коридорите 8 и 10Д беа реализирани 4,1 милиарда денари, односно буџетот за 2024 година, наменет за тој проект, во целост беше остварен. Дополнителни 21,2 милиони денари се реализирани за општинските проекти, како и 165 милиони денари за проекти за подобрување на општинските услуги со заем од Меѓународната банка за обнова и развој, Светска банка. Расходите за стоки и услуги се реализирани во износ од 22,9 милиарди денари или 88 проценти од планираното. 2025 стартува ликвидно и со стабилни јавни финансии, информираат од Министерството за финансии. Во првиот буџет на владата на ВМРО-ДПМНЕ е проектиран економски раст од 3,7 одсто, буџетски дефицит од 4 одсто од бруто домашниот производ. Приходите се 5,8 милиарди евра, а расходите 6,5 милиарди, додека капиталните инвестиции се проектирани на 800 милиони евра.